Претседателе, се работи за еден закон кој што е дел од реформската агенда и тоа е неспорно. Околу самиот текст на законот би се произнел во второто читање, кога и ќе зборуваме малце подетално, односно ќе навлеземе во материјална расправа што се однесува до самиот закон, инаку неспорна е потребата од носење на нов закон. Она што јас би сакал да го пренесам, а сметам дека граѓаните на Република Македонија треба да го знаат, е тоа дека овој закон се однесува конкретно на Советот за јавни обвинители. Се работи за еден совет кој што брои 11 члена, кои што држат во текот на годината од 20 до 25 седници и за тоа наплаќаат 2500 денари, 2500 евра. Кога ќе ги прашате што треба да се преземе во однос на подобрување на работата на јавното обвинителство, ќе ви кажат дека треба да им се зголемат платите. Тоа е она што треба да го знаеме и вистинска реформа во овој сектор ќе настане не само кога ќе донесеме нов реформски закон, што е неспорно реформски, туку кога ќе настане реформа во свеста на луѓето кои што ќе станат и се во овој момент членови на овој совет. Дури тогаш ќе настане вистинска реформа. Во меѓувреме ќе носиме реформски закони кои што нема да предизвикаат вистинска реформа на системот. Благодарам.